Многу често, кога почнува бул маркетот за еден од овие капитални вредности, другите стагнираат. Не е секогаш така, но во последниве два примери можеме да го забележиме тоа. Погледнете. Кога почнал бул маркетот за златото во 2018 година, другите сектори стагнирале. Гледаме плавата линија дека се движела во хоризонтала, гледаме дека зелената линија, тоа S&P 500, горе-доле се движела во хоризонтала. За разлика од тоа, златото се движело буквално во бул маркет. Затоа имаме стрелка нагоре и стрелка десно за овие две капитални добра. Што се случува сега? Кога златото утврдило врв, што се случува? Како се утврдува врвот на златото, веќе ние имаме дно на тотал еден и на, тоест тотал ќе го кажеме, ајде, тоа е маркет капот на сите коини, и во оваа ситуација тоа е S&P 500. Како они почнуваат да се движат нагоре, што имаме? Имаме стагнирање на златото. Тоа е тоа што ние го зборувавме. Овдека може јасно да видите како капиталот прво бил во злато, па од злато се прелеал во акции и во биткоин. Не целиот, нормално, но повеќе од јасно дека можеме да видиме дека има корелација, така?